минатата година снимија видео проект во соработка со Инпродукција, кој што беше доста добро прифатен од јавноста. Фантастико бенд најавуваат уште еден проект со преработки на македонски народни песни и ора. Изминатата година помина доста успешно за фантастико бенд од Кавадарци, покрај многобројните ангажмани и настапи кои што ги остварија низ повеќе градови во земјава. Тие снимија и видеопроект со македонски народни песни во студиото на Инпродукција. За годинава најавуваат снимање на уште еден видеопроект со преработки на познати македонски хитови. Одлични, одлични коментари од Инпродукција, сме многу задоволни и пак ќе има исто така проект со наши македонски песни и ора. Фантастико бенд во моментов подготвуваат и авторска песна за која што се надеваат дека ќе излезе во најскоро време. Да, да, секако ќе има и таква авторска песна и на тоа сме спремни и така. И работиме на тоа. Инаку, фантастико бенд се доста барани на фамилиарните прослави, најчесто во Тиквешкиот регион. Нивната агенда со настапи за годинава веќе се пополнува. Ostane. Zaigraj busa, raspušti kosa.